Руската полиција застрела 16-годишно момче во Татарстан, република каде што живее претежно муслиманско население. Тој бил застрелан откако со нож прободел полицајци се обидел да ја запали локалната полициска станица, при тоа тој извикувал Аллах Акбар. Рускиот истражен комитет објави дека ќе го третира инцидентот како обид за тероризам, објави Ројтерс. Тинеџерот се обидел да ја запали полициската станица во градот Кукмор со помош на коктел, а за време на апсењето прободел полицајц најмалку три пати. Друг полицајц испукал неколку истрели во воздухот како предупредување пред да биде принуден да отвори ога. Младиот човек починал од повредите пред да стигне брзата помош, се уште не е познато кој бил мотивот за нападот, а надлежните органи повеле кривична постапка. Денеска започнува карантинот во Франција, кој што ќе трае најмалку до 1 декември. Но на што го објавуваат француските медиуми покажува дека многу од жителите го напуштаат своето родно место. Колоните возила кои што го напуштаат Париз се поголеми од вообичаеното. Полицискиот час во Париз започне во 21 часот, а на полнок започнува едномесечна блокада, при што на граѓаните ќе им биде дозволено да го напуштаат домот само заради неопходна работа или од медицински причини. Луѓето ќе мора да потполнат образец за да го оправдаат напуштањето. Карантинот вклучува и забрана за собирање. Училиштата ќе останат отворени, исто како и градинките. Германија во последните 24 часа евидентирала 18.681 нов случај на инфекција од коронавирусот, објави институтот Роберт Кох, и тоа е највисоко дневно зголемување од почетокот на пандемијата. Во земјата досега биле заразени вкупно 499.694 лица. Според институтот регистрирани се 10.349 смртни случаи, 77 повеќе од предходниот ден. Зголемувањето на бројот на заразени се случува во време кога германските федерални и провинцијски власти се согласија за нови ограничувачки мерки за ноември во обид да се спречи инфекцијата пред Божиќ.